Градоначалникот на општина Врапчиште Исен Шабани се сомничи за злоупотреба на службената положба и овластување при јавна набавка и избор на фирма за реконструкција на локален пат. Финансиска полиција го сомничи дека го оштетил државниот буџет за речиси 200.000 евра. Утврдиле дека склучил договор без да ја почека конечната одлука на Државната комисија за жалби по јавни набавки. Пријавениот постапил спротивно на член 157 став 1 од Законот за јавни набавки, на начин што склучил договор за набавка на работи, реконструкција на локален пат во Добри Дол од центар на селото до вкрстување со сервисниот пат покрај државниот пат А2 делница Тетово-Гостивар, со избраниот економски оператор, без да ја дочека конечната одлука по поднесена жалба од Државната комисија за жалби по јавни набавки, согласно која одлуката за избор била поништена. И покрај ваквата одлука од страна на Државната комисија за жалби по јавни набавки, пријавениот извршил плаќање по основ на склучениот договор на правното лице во вкупен износ од 11 милиони 848 675 денари, со кои дејствија му овозможил на правното лице да се стекне со противправна имотна корист за наведениот износ. Градоначалникот Исен Шабани во изјава за Телма тврди дека нема сторено кривично дело. Треба да го има во предвид и Закон за јавни набавки, член 167, став 6 и 7. Значи, од прв степен орган има доставено до втор степен орган и ургенција. Во рок од 5 дена, ако не се произнесувате, тогаш ќе го сметаме како позитивно. И за мене како градоначалник, јас не можам да вмешам или да влијам во прв степен или втор степен како градоначалник, да влијам нешто, или позитивно или негативно. Од моментот кога има одлука од прв степен, тогаш за мене важи Закон за облигациони односи. И јас сум задолжителен да склучам договор. Шабани вели дека е постапено правилно и според одредби од Законот за општа управна постапка.